Полицијата не знае кој се возел во зелениот Land Rover, джипот од каде синоќа половина час после полноќ беше пукано во Сеат Алтеа на Рузвелтова во Скопје. Рафалната стрелба со Калашников беше кобна за Наима Јети Бела Ноца и Антонио Парапулов алијас Тозо. 19-годишниот Ферди Елезовски, кој седел назад во возилото, е повреден, но е надвор од животна опасност, велат од ургентниот центар. Мафијашка пресметка или борба за превласт во скопското подземје, наплаќање на стари долгови, што стои во позадина на вооружениот напад налик на гангстерски филм. Се почнало на крстосницата пред зградата на специјалното јавно обвинителство. А Јети, Парапулов и Елезовски половина час после полноќ со Сеат Алтеа сребрена боја се престроиле на Рузвелтова. Зелениот џип ги чекал најверојатно во заседа, од каде почнало пукањето. Оној што го држал Калашниковот, знаел кој е мета. Кон Алтеата испразнил скоро цела рамка од автоматската пушка. На совозачкото седиште седел Наим, возач бил Антонио, кој не го запрел автомобилот, туку продолжил да вози. Но прострелните рани кај Парапулов го направиле своето. Не можел да продолжи. На околу 100 метри удрил во едно возило, а по 10 метри во други две и запрел. Од безбедносните камери на околните објекти се гледа дека откако запрело возилото со жртвите. Зелениот Land Rover, возејќи полека, ја поминува и втората локација на злосторот, продолжува да се движи по улицата и се губи во ноќта. Во оружениот напад други повредени нема. Голема среќа имале петмина скопјани што не биле во своите возила, во кои удрил автомобилот со жртвите. Но и тоа што ликвидаторот не продолжил да пука. Избезумени синоќа не сакаа да зборуваат пред камера и раскажуваа на полицијата дека само чудо ги спасило да не настрадаат. Возачот на едното возило, во кое директно удрила Алтеата, бил во продавницата од спротивната страна на улицата. Продавачката немала ситно, па се задржал малку повеќе кога слушнал надвор дека нешто удира во неговото возило. Останатите седеле во кафуле на улицата и чекале да платат. Во прашање била минута да не бидат жртви тие. Убиениот Наима Јети е брат на Джелјо Јети, кој пред 5 години беше убиен во неговата чајџилница во Скопски Сингелик. Кој го уби Джелјо полицијата не откри. Се шпекулираше дека скопското подземје се пресметува. МВР никогаш не потврди дека во Скопје има битка за превласт на три криминални групи. Бела Ноца, која ја поврзуваа со Јети, чии ривали, непотврдено беа криминалните групи Дуќанџик и Белаја. Но многу пукања, подметнати бомби па и убиства останаа да фаќат прашина во архивите на МВР. Сторителите непознати, многу траги на местото на злосторствата, но без осомничени. Бандите наплаќаат свои долгови. Ако некогаш се пресметуваа на периферијата од Скопје, сега како ништо да не ги спречува, калашникови да извадат на секој булевар, расчистувајќи меѓусебни сметки, загрозувајќи ја безбедноста и мирот на граѓаните.